Го погодивме ли денот? Енергетски. Искрено ти кажам, се вели дека нели среда е среќен ден, така да мислам дека го погодив. Види, нас со енергиите, нели како беше Овен, Водолија, нас Да. ни одговараат. Ние сме добар меч уствари. Да. Овен и Водолија, ти си многу иновативна, сакаш нови работи, ти ми кажа дека се лав во подзнак, лавот сака да биде доминантен, Овен и лав одлично се согласуваат и не се непријатели ако имаат многу сличности, туку си ги разбираат своите лудила, ете така да кажеме. Јас сум Овен со Стрелец, мене ми се допаѓа тоа што си ти многу креативна, јас ти ја дам брзината, ти ми ја даваш креативноста и мислам дека ние ќе бидеме одлични партнери. Мислам догодишното наше пријателство го докажало тоа до сега. Некоја риба ако се смеша меѓу нас, мислам дека никош нема да стигне до збор. Знаеш како, риба, јас секогаш имав некое како не негативно мислење, ама нели вела дека рибите се романтични, помирни, потивки, тоа се некои од стереотипите кои што ги вади хороскопот. Меѓутоа јас имам исто многу вода во мојот хороскоп и имам риба, Меркур мене ми е во риба и Венера ми е во риба, така да почнав да гледам на многу интересна, ја вадам интересната страна од рибата, што мислам дека и рибата одлично би се согласила со нас во зависност од другите планети кои се. Ама ти многу се разбираш. Значи, сите куќи, колку се 12? Знаеш како? Јас не сум професионалец, нели, ама почнав да читам, многу ми интересира, многу астрологија и не знам, едноставно почнав да барам одговори. Не да барам предвидување, затоа што многу луѓе нели бараат во хороскопот предвидување, кој ќе се омажам, за кој ќе се омажам, дали ќе ќе направи пари, стан, тие работи. Јас почнав да барам одговори во смисла сакав да се разберам малку подобро себе си. И затоа почнав малку подлабоко да одам и всушност сватив дека астрологијата е вака пластично, инстаграмабл, што би кажале, или нешто кој што сите би го разбрале, нели имаме знаци, 12 знаци, кои што ти кажуваат кој си, што си, како си, значи ти даваат некое објаснување на карактерот. Куќата, значи, хороскопските знаци кажуваат што ќе се случи, куќите кажуваат каде ќе се случи, а аспектите или степените кажуваат како ќе се случи сето тоа. Нели е тоа многу комплицирано? Не, многу е интересно. Многу е интересно. Затоа што знаеш, некој ќе каже, пак ќе се вратам на стереотипите, некој ќе каже, ти си Овен, ти си, например, брза, нетрпелива. Да, јас сум Овен, ама јас не сум само Овен. Мораш да ги видиш другите планети, кои каде ти се, како ти се, што ти се, и тогаш ти можеш да донесеш заклучок на некој човек каков е. Каков му бил скриншотот на звездите кога се роди? Па искрено ти кажам, Ели, јас верувам дека ти во моментот кога си родена на тој свет, значи кога си излегла од утробата на мајката, имало некоја енергија, имало некој распоред во универзумот, во звездите, некако тие биле поставени и таму нешто се крие. Не би рекла дека нели сега тебе астрологијата може да ти го предвиди животот, судбината, мислам сепак игра и човечкиот фактор. Ти ги најдели твоите одговори? Уствари не, можеби не одговори, еве некој тип на појаснување за тоа што ти се случува во одредени етапи во животот. Многу, јас некакво разбирање, да речеме, зошто. Многу, затоа и сакам да зборувам јас на луѓето, на пример, јас многу привлекувам странци, многу сакам странци. Зошто? Затоа што сум стрелец во подзнак. Подзнакот, нели викаат знакот е исто важен, што е подзнакот? Подзнакот се, како да објаснам, леките кои што ги имаш преку кои ти го гледаш светот, го гледаш животот, животот те гледа тебе. Значи, ако сонцето, тоа знакот, јас се сум Овен, нели ке зборам за себе, сум кој си ти, подзнакот е всушност како ти одиш кроз животот и како животот гледа на тебе. Например, стрелецот сака се што е надвор од неговата земја. Значи, да патува, да шета, он сака слобода. Јас, например, цел живот, цело време сум привлекувала странци. И сакам странци, сакам да шетам. Јас од дете сум викала, ја нема да живеам во Македонија. Мене животот постојано ме носи натаму, наваму. Јас цело време сум со куферот, отвори еден, затвори еден. И знаеш, некако кога почнав да се интересирам за астрологијата, тоа е тоа што го кажувам. Почнав да имам некое поголемо разбирање за мене. Да видам, јас го правам ова, затоа што ова и ова значи ова. Сега вака објаснам. Колку време е тоа? Колку време си навлезена, да кажам, во астрологија? Кои, не знам, 3-4 години. Не е нешто многу, ама навистина многу ме интересира, да речеме,
Затоа што најголемото откритие за мене во астрологијата беше нели луѓето викаат, сега што викаш дека е комплицирано, многу куќи, многу планети, многу знаци, не. Значи, на нас најважни во животот во астрологијата ни се 5 планети. Значи, тие 5 планети се, замисли го компјутерот и тастатурата, значи копчињата. Тие 5 планети се копчињата, тоа се Сонцето, Месечината, Меркур, Венера и Марс. Тие се најклучните позиции во твојот живот. Се друго се прстите, другите планети се прстите кои што треба да кликнат на тастатурата за да се деси нешто, за да се случи. Ама еден од нив секогаш е ретрограден и секогаш е некое оправдување. Добро, Меркур обично е нели кој што сите го знаеме. Ретрограден Меркур, пази на сметки. На нели на скептиците во астрологијата, се обидам да бидам гласот на луѓето кои што се сомневаат дека можеби има одговор во звездите, но не сум сретнала човек на кој што ќе му рече што си во хороскоп или ти си ваков или таков да не влезе во комуникација или да навлезе што мислиш. Ти се случува ли тебе со оглед на све ова сега што го знаеш, веќе што се информираш така натаму, кога ќе ги погледнеш нови луѓе во твојот живот кои што влегуваат, од прилика да си помислиш мора да е, не знам, крива. Не, секогаш прашувам за да знам како мене би ми легнало сето тоа и дали би имале клик, затоа што нормално и во животот ти не можеш да кликнеш со сите луѓе и што е сосема окей. И например некој кој ќе ми каже јас сум ова или ова, например лав, некој кој ќе каже дека е лав, стрелец, некој кој што има многу оган или е огнен знак, мене ми е не можам да ти објаснам колку добро функционирам. Го погодивме ли денот? Енергетски. Искрено ти кажам, се вели дека среда е среќен ден, така да мислам дека го погодив. Види, нас со енергиите, нели како беше Овен, Водолија, нас ни одговараат. Ние сме добар меч, уствари. Да. Овен и Водолија, ти си многу иновативна, сакаш нови работи, ти ми кажа дека си лав во подзнак, лавот сака да биде доминантен, Овен и лав одлично се согласуваат и не се непријатели ако имаат многу сличности, туку си ги разбираат своите лудила, така да кажеме. Јас сум Овен со стрелец, мене ми се допаѓа тоа што си ти многу креативна, јас ти ја дам брзината, ти ми ја даваш креативноста и мислам дека ние ќе бидеме одлични партнери. Мислам догодишното наше пријателство го докажало тоа до сега. Некоја риба ако се смеша меѓу нас, мислам дека никош нема да стигне до збор. Знаеш како, риба, јас секогаш имав некое како не негативно мислење, ама нели вела дека рибите се романтични, помирни, потивки, тоа се некои од стереотипите кои што ги вади хороскопот. Меѓутоа јас имам исто многу вода во мојот хороскоп и имам риба, Меркур мене ми е во риба и Венера ми е во риба, така да почнав да гледам на многу интересна, ја вадам интересната страна од рибата, што мислам дека и рибата одлично би се согласила со нас во зависност од другите планети кои се. Ама ти многу се разбираш. Значи, сите куќи, колку се 12? Знаеш како? Јас не сум професионалец, нели, ама почнав да читам многу, ми интересира многу астрологија и не знам, едноставно почнав да барам одговори. Не да барам предвидување, затоа што многу луѓе нели бараат во хороскопот предвидување, кога ќе се омажам, за кој ќе се омажам, дали ќе ќе направи пари, стан, тие работи. Јас почнав да барам одговори во смисла сакав да се разберам малку подобро себе си. И затоа почнав малку подлабоко да одам и всушност сватив дека астрологијата е вака пластично, инстаграмабл, што би кажале, или нешто кој што сите би го разбрале, нели имаме знаци, 12 знаци, кои што ти кажуваат кој си, што си, како си, значи ти даваат некое објаснување на карактерот. Куќата, значи, хороскопските знаци кажуваат што ќе се случи, куќите кажуваат каде ќе се случи, а аспектите или степените кажуваат како ќе се случи сето тоа. Нели е тоа многу комплицирано? Не, многу интересно, затоа што знаеш некој ќе каже па ќе се вратам на стереотипите. Некој ќе каже, ти си Овен, ти си, например, брза, нетрпелива. Да, јас сум Овен, ама јас не сум само Овен. Мораш да ги видиш другите планети, кои каде ти се, како ти се, што ти се, и тогаш ти можеш да донесеш заклучок на некој човек каков е. Каков му бил скриншотот на звездите кога се родил?
Па искрено ти кажам, Ели, јас верувам дека ти во моментот кога си родена на тој свет, значи кога си излегла од утробата на мајката, имало некоја енергија, имало некој распоред во универзумот, во звездите, некако тие биле поставени и таму нешто се крие. Не би рекла дека, нели, сега тебе астрологијата може да ти го предвиди животот, судбината, мислам сепак игра и човечкиот фактор. Ти ги најде ли твоите одговори? Уствари не, можеби не одговори, еве некој тип на појаснување за тоа што ти се случува во одредени етапи во животот. Многу, јас некако разбирање, да речеме, зошто многу, затоа и сакам да зборувам јас на луѓето, на пример, јас многу привлекувам странци, многу сакам странци. Зошто? Затоа што сум стрелец во подзнак. Подзнакот, нели викаат знакот е исто важен, што е подзнакот? Подзнакот се, како да објаснам, леките кои што ги имаш преку кои ти го гледаш светот, го гледаш животот, животот те гледа тебе. Значи, ако сонцето, до знакот, јас се сум ове, нели ке зборам за себе, сум кој си ти, подзнакот е всушност како ти одиш кроз животот и како животот гледа на тебе. Например, стрелецот сака се што е надвор од неговата земја. Значи, да патува, да шета, он сака слобода. Јас, например, цел живот, цело време сум привлекувала странци. И сакам странци, сакам да шетам. Јас од дете сум викала, ја нема да живеам во Македонија. Мене животот постојано ме носи натаму, наваму. Јас цело време сум со куперот, отвори еден, затвори еден. И знаеш, некако кога почнав да се интересирам за астрологијата, тоа е тоа што го кажувам. Почнав да имам некое поголемо разбирање за мене. Да видам, јас го правам ова, затоа што ова и ова значи ова. Сега вака колку објаснам. време е тоа? Колку време си навлезена, да кажам, во астрологија? Некои, не знам, 3-4 години. Не е нешто многу, ама навистина многу ме интересира, да речеме, затоа што најголемото откритие за мене во астрологијата беше, нели луѓето викаат, сега тоа што викаш дека е комплицирано, многу куќи, многу планети, многу знаци, не. Значи, на нас најважни во животот во астрологијата ни се 5 планети. Значи, тие 5 планети се, замисли го компјутерот и тастатурата, значи копчињата. Тие 5 планети се копчињата, тоа се Сонцето, Месечината, Меркур, Венера и Марс. Тие се најклучните позиции во твојот живот. Се друго се прстите, другите планети се прстите кои што треба да кликнат на тастатурата за да се деси нешто, за да се случи. Ама еден од нив секогаш е ретрограден и секогаш е некое оправдување. Добро, Меркур обично е нели најона кој што сите го знаеме. Ретрограден Меркур, пази на сметки. На скептиците во астрологијата, се обидам да бидам гласот на луѓето кои што се сомневаат дека можеби има одговор во звездите, но не сум сретнала човек на кој што ќе му рече што си во хороскоп или ти си ваков или таков, да не влезе во комуникација или да навлезе што мислиш. Ти се случува ли тебе со оглед на све ова сега што го знаеш, веќе се информираш така натаму, кој ќе ги погледнеш нови луѓе во твојот живот кои што влегуваат, од прилика да си помислиш мора да е, не знам, крива. Не, секогаш прашувам за да знам како мене би ми легнало сето тоа и дали би имале клик, затоа што нормално и во животот ти не можеш да кликнеш со сите луѓе и што е сосема окей. И например некој кој ќе ми каже јас сум ова или ова, например лав, некој кој ќе каже дека е лав, стрелец, некој кој што има многу оган или е огнен знак, мене ми е не можам да ти објаснам колку добро функционира. Не се губи во астрологија, да, тоа е супер да се разбереш, да видиш некој работи ти кликне, ама сега мојот живот да ми падне на звездите и на планетите јас да се потпрам. Па не знам, јас мислам дека ако прочиташ не знам кои ќе бидат најстрекни 3 знаци и си го најдеш твојот, си викаш добро, окей, веднаш ти влијае психолошки, ама ако не си таму, викаш ајбе везе нема. Забора. Да, ова е моја година, крај. Да, и го зборуваш дека си го прочитал. Она што сакав да биде некаков рекап на разговорот е дека кога би можела во звездите да ја видиш твојата иднина, што би сакала да знаеш? Еве не можеш се, но што би сакала професионално, финансиски, твојот партнер животен, твојата судбина како родител, не знам, улога на земјата. Не знам, можеби има. Јас имам веќе одговори за овие работи, кои што не сакам да ги кажам и кои што например, еве сега тоа ми текна, но меѓутоа си го имам одговорот, затоа што јас од секој сум сакала да знам дали ќе имам куќа на море. Јас ќе имам куќа на море. Мислам тоа ми го кажа астрологијата, што мене пишува ќе одиш кај другарка што има куќа на море. Ако не е ова знак, што е? Не, сега не спијам на тоа уво во астрологијата ми вика. Ама супер ми одговара.
Супер, ќе се дружиме. Не, навистина тоа, на пример, и во сите 3 натални карти, знаеш, ти кажувам работи кои што ќе имаш куќа на ама таа куќа нема да дојде од мене, туку од мојот партнер. Па Значи тоа е, значи јас се не прашуваш што си во хороскоп, туку почнуваш што да не имаш нека викендица. Значи мојот партнер ќе има имот покрај вода, кој што ќе биде езеро или море, може и на езеро ќе биде, да се разбереме, добро, значи ние покрај таму вода. ќе живееме Да. и тоа ќе му биде негово наследство. Значи да видиме Добро. дали тоа ќе Да видиме, од тоа само откриваме. И ова е малце крипи е сега, ама дали Што? би сакала да знаеш на пример колку долго ќе живееш? Не. Искрено не. Знаеш, порано јас мислев, леле, јас да стигнам до луѓето и тоа 70 прашуваат, години. Што велат звездите, дали ми следи долг живот или имам несреќа на патот, не да возам нели? Па види, имаш ти куќа и за health issues, значи за здравје и за Да. сите тие работи. Некој професионалец сега, нели, кој ќе ти го погледне тоа, ќе ти каже каде ќе имаш, например, јас знам дека проблеми мене во астрологијата, јас имам проблеми со вратот и со грбот и тоа сите ми го имаат кажано и тоа е така, навистина. Мислам, има куќа каде што ако имаш некоја планета, ако имаш некој аспект, ќе ти каже од прилика на што да внимаваш и да се пазиш. Инаку да сакам да знам колку ќе живеам, не, порано тоа сакам да ти кажам, кога бев помлада, леле, јас да живеам до 70 години, доволно ми е, доста ми е. Сега ја гледам, баба ми има 70 години, јас си посакувам вечен живот на оваа жена и викам, леле, како сум смела, така да кажам, значи, нели сите ние сакаме да живееме на крајот од денот и да живееме колку што е можно подолго, така да не сакам да имам одговор на тоа прашање, само да сум среќна, па доколку било пишано, нека е.